Заблагодарувам најнапред на домаќинот и на организаторите на денешната трибина, ден на сеќавање, 73 години од депортацијата на евреите од Штип, што и на овој начин ми е дадена честа да сум дел од денешното важно случување во Штип, град што го чувствувам близок, што го чувствувам близок со убави спомени од моето детство, поврзани со другиот мој корен Радовиш, родниот крај на мојата мајка по професија историчар. Се извинувам поради моето физичко отсутство, но сум почестена и среќна што можам и денеска на овој начин да споделам со вас мои размисли и чувства како председател на Еврејската заедница во Република Македонија, ќерка на преживеан од Холокаустот, мојот татко Морис Романо и внука на последниот битовски рабин, убиен во Треблинка, со целото свое семејство и со граѓани рабинот Аврам Романо. Овие мартовски денови го чувствуваме одново и одново со тага и гордост сеќавањето по повод Холокаустот на 7144 евреи од Македонија, од кои 534 беа токму од овој град, од Штип, нашите еврејски сограѓани. И оваа година, по 73-ти пат, членовите на Еврејската заедница во Република Македонија, сме заедно во оваа прилика и со вас говориме и пишуваме за нашето минато, еврејското обстојување на македонското тро, за нашата историја. На денешен ден, 10 март 2016 година, или 30 адар 5776 година според еврејскиот календар, и тука во Штип им подаваме почит на нашите корени, на нашата крв, на нашите предци, што не ги запознавме, што не ги допревме, не ги засакавме, што не ги испративме, и за тука на штипските еврејски гробишта со нашата молитва Кадиш во нивните вечни почивалишта. Често размислувам каква би била приказната и сликата во бројното семејство на моите баби и дедо, прабаби и прадедо, загледана во неколкуте стари пресликани црно-бели фотографии, сакајки и трудејки се да пронедам некоја сличност во нивните црти со мене. Во сите нас, нивните наследници, стебла, гранки и гранчиња од нивните корени, секогаш клее и извира тага, која чувствувам дека никогаш во никого не е иста, така што не ја споделуваме, а заедничка ми е, бидејќи името и е исто, заедничка тага наречена празнина. Се поклонуваме пред спомениците тука во Штип, празен за 534 евреи и нивните наследници, во Битола, од каде беа депортирани и ликвидирани 3276 евреи, се поклонуваме и во Скопје, подавајќи почит во некогашниот монопол, од каде тргнал транспортот без повраток во Треблинка. Поетот се простува од своите сограѓани, што заминале од бреговите на Вардар, Драгор и Отиња со песната за Рашено која вели: ти треба да платиш за својата вера, за името твое, за родот ти свој. Го паметиме највисокиот црн процент, процент на ужас и бол, 98% е водечки процент на ликвидирани од вкупна еврејска популација на територија според број на население, од кои 50% беа деца. Цел еден народ осуден да изгори на жртвеникот на човековата лудост и потпуно искривеното сваќање на светот. И прашањата: лудило на човештвото, срамно човекот, човекот го смислил Холокаустот. Го изведал луѓе на луѓе, очи во очи, не како војни, туку како убици и жртви со злосторот го прават по-монструозе. Во септември Треблинка ја снимува, гасните комори ги снимува, печките ги снимува, никаде подликава жита, никаде ни локомотиви, ни возови, земјата е изорена, посејана со пепел и семе за да никне за лицето. Злосторот не остава трага да нема паметање од, на и за злосторството. Запишено е, во Треблинка нема гробишта, туку нива засадена со камења. Од каде да знам кој е каменот на мојата Сара? Оние што не се врати од Треблинка, оставија остатоци, расфрлани души ни светот, сами. На нашиот шпанско-еврејски јазик или ладино се нарекува мигас, трошки,
Тие трошки беа и дел од на овој штипски залак, парче од македонскиот леп. Ние, нивните први наследници, сме мигас де лас мигас, трошки од трошките. Тие наши први трошки, наши мајки и татковци ги сакавме, ги чувавме, им подаривме никуци и цветови на нивните корења, внуци и правнуци, нови Ана и Хана, Илија и Елена, и Сара и Сања, ги испративме со еврејска молитва Кадиш, има и они своји гробови со нивни имиња. Со нив заедно одевме во нова синагога, кој научивме нивниот архаичен јазик ладино, ги пеевме нивните романси и ги испративме советување. Син меморија, но ај авенир. Без сеќавање нема имиња. Простуваме, но не забораваме. Заборавот раѓа зло. И од ова место денес, јас како представник и заедно со членовите на нашата еврејска заедница, ја споделуваме со вас, научните деци, трајната одговорност кон историското памтење. Ја преземаме одговорноста за зачувување на сеќавањето на Холокаустот на евреите од Штип и на евреите од цела Македонија. Овие чествувања денес во Штип и оваа научна трибина ја посветуваме на иднината, на одмена иднина која му прилега на човек. Ја додаваме алката што беше стопена, што недостасува, алката на нашата традиција и натрот еврејски ламец. Ви заблагодарувам вам за вашата волја, љубов и спремност во калењето на оваа алка и во градењето на таквата иднина. Ко постои порака која ги поминува границите меѓу земјите, а верувам дека постои, тоа е пораката за преземање на одговорност за градење на таква иднина заедничка за сите нас, од една страна и свртување грб на одмаздата од друга страна. Тоа е порака дека сеќавањето на минатото е од суштинско значење, но е еднакво важна обврска кон иднината што ја посакуваме сите. Запишено е, оној што не ја научил лекцијата од историјата, е усуден таа историја да ја повтори. Ука, поука, снага и моки ни даваат светите книги и научниот збор кој представува светлост, која се презема, ствара, предава на другите, која делеки ја се намалува, се множи и се зголемува. Треба да живееме со верување во оваа светост и светлина, како што пишува во нашата света книга Талмудот. Каде што сакаш да погледнеш, секогаш ќе имаш што да видиш. А мудрецот продолжува. Животот е надеж, а надежта и очекувањето ја представуваат и тајната на еврејското обстојување. Ке завршам со мислата на Симон Визентал, славниот ловец на пребегнати нацисти, кого го запрашале, што значи да се биде евреин? Кратко одговори. Да се биде евреин значи да ја измислиш надежта таму каде што надеж нема. Ви ја пренесувам мојата надеж за нови такви среби. А сега, почитувани присутни, ви замолувам да одмочиме минута една минута од нив за навек молк и да им подариме на нашите недоживејани души миг под нашите души.